Цените на бензините и дизелот од ноќеска на полноќ се намалуваат од 1,5 до 3,5 денари. Најмногу се намалува Евросупер БС 98, односно за 3,5 денари, а најмалку дизелот и екстралесното масло за домаќинство за 1,5 денар за литар. Евросупер БС 95 се намалува за 3 денари. Согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, новата цена на Евросупер БС 98 ќе биде 73 денари за литар. Евросупер БС 95 ќе се продава по цена од 71,5 денари за литар, а дизелот по цена од 67,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство ќе биде 56,5 денари за литар, додека малопродажната цена на мазутот се намалува за 0,99 денари за килограм, што значи дека тој сега ќе се продава по цена од 37,4 денари за килограм. Намалувањето на цените на нафтените деривати се должи на пониската цена на суровата нафта на светските пазари во изминатиот 14-дневен период и повисокиот курс на денарот во однос на доларот.